Ова се најавите за денес. Струга безпразнична атмосфера. Агенцијата за храна и ветеринарство го затвори новогодишниот базар. Институтот Конфуција во Охрид ќе отвори центар за бесплатно изучување на кинескиот јазик и култура. Владата ќе донира 100 нови комби возила за Македонска пошта. Украина го објави ревидираниот мировен план од 20 точки. За најавените и за останатите содржини ќе ве информираме во дневникот кој започнува повременската прогноза. Останете со нас. Жито маркети ви донесува Метео на ТВМ. Во Охрид денес имавме променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд. Дуваше слаб до умерен ветер од јужен правец. Минималната температура изнесуваше 4 степени Целзиусови, а максималната дневна 8 степени Целзиусови. Во Охрид утре времето ќе биде променливо облачно со повремени сончеви периоди. Утринската температура ќе изнесува 2 степени Целзиусови, а максималната дневна ќе достигне 6 степени Целзиусови. Во Македонија утре ќе превладува променливо облачно време со повремени локални врнежи од дожд, особено во источните делови. На планините и на некои од повисоките места врнежите ќе бидат од снег. Ќе дува слаб до умерен ветер од северен правец. Минималните температури во Македонија утре ќе се движат во интервал од -1 до 6 степени, а максималните дневни температури ќе изнесуваат од 3 до 9 степени Целзиусови. Гледавте Метео на ТВМ по соработка со Трпе Инвест. Во АМ магазинот се складираат голем број производи, кои преку синхронизирана работа на вработените успешно и навремено се дистрибуираат со сопствени возила. Кујната Анабела е веќе добро позната по неодоливиот вкус на домашни готвени јадења, како и кетеринг услуги за секакви настани. Секое утро нека ви започне со вкусните пецива од пекара Тамаро. Тамаро левот стана препознатлив бренд кај потрошувачите. Зеленото пазарче изобилува со разновидни свежи зеленчуци и овошје. За вас, потрошувачите. Месарата Тамаро го има стандардот за најсвежо месо и месни производи. А во рибарницата секогаш може да најдете свежа риба и морски плодови. Располагаме со посебен дел за здрава, органска храна и голем избор на суплементи. Зад успехот на компанијата стои менаџерскиот тим на Тамаро Холдинг, кој со постојани обуки гради тимски успех на целата компанија. Го создадовме најголемиот хипермаркет според вашите потреби, бидејќи Тамаро маркетите се повеќе од маркет. Благодарение на вас, верните и лојални потрошувачи. Професионален сервис за хемиско чистење на облека Хембој, повеќе од 50 години со вас. Единствени во регионов работиме со dry cleaning или суво чистење. Не дозволувајте импровизации со вашата деликатна облека. Хембој работи по сите европски сертификати и стандарди со најсовремени машини и методи за dry cleaning, она што го бара производителот на вашата облека за правилно одржување на истата. Вршиме услуги и за водено перење на кебиња, постелнини, јоргани, наддушеци и прекривки. Традиција и квалитет повеќе од 50 години. Хемиско чистење Хембој.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Иако до новогодишните празници остануваат само неколку дена, Струга се уште не е украсена. Новогодишниот базар, кој требаше да донесе празнична атмосфера, беше затворен ден по отварањето поради неисполнување санитарни услови. На неколку денови до новата година Струга нема празнична атмосфера. Градските улици, плоштадот и јавните простори во мрак. Нема новогодишни декорации, не блискаат сјалички. Единствениот обид за создавање празничен дух беше новогодишниот базар на Чаршискиот мост, кој поради неисполнување санитарни услови ден по отворањето беше затворен од АХВ. Градоначалникот вели се очекува за купците да ги отстранат забелешките и базарот повторно да биде отворен. Мислам дека тоа ќе се острани од наша страна како општина, веќе све е легитимно, целата документација е доставена и мислам дека све ќе биде во ред. Лицата кои веќе ги имат веќе склучен договор, тие ќе ги отварат. Ние веќе ги имаме исполнете условите, ги имаме доставено, тие што ќе прават сигурно веројатно ќе ги отворат. Надлежните велат причини за задоцнетото украсување се изборите и законската процедура за тендерската постапка. Според целата процедура, како што влеговме во тендерот, 15 дена требаше после жалбата да поминет и еве денеска конечно градот ќе почнува да се бидит да се декорират. И претходната декорација во 2024 значи беше истата фирма што го доби тендерот ова година. Иста фирма го доби и го имаше добиено и претходната. Значи тие идат, го декорират, после завршување на договорот, тие се ги земат сите средства и материјалите назад. За времената новогодишна декорација оваа година општина Струга ќе плати 1.900.000 денари. Владата ќе донира 100 нови возила за пошта, а се размислува и за законски измени со кои ќе се променат работите во АД Македонска пошта, истакна вице-премиерот Александар Николовски на јавниот состанок на Агенцијата за пошти. Во следниот месец Македонска пошта ќе добие како донација од владата 100 возила, од кои 90 се помали комби возила и 10 поголеми возила. А исто така работиме на една програма за помош во делот на софтвер, сортирки за работа и просторни услови, како би ги довеле до ситуација да даваат најдобри услуги на пазарот. Во таа насока соработката со агенцијата има клучна улога и мислам дека треба да соработуваме, рече Николовски. Тој истакна дека трговијата ќе зема се поголем замав како тренд за кој приватните пошти треба да се борат на пазарот. Во моментов на домашниот пазар работат 29 правни лица, од кои 28 приватни пошти и АД Пошта на Македонија, како државна компанија со индивидуална дозвола за обезбедување на универзална услуга, информираат од Министерството за транспорт. Институтот Конфуци при УКИМ денеска во Охрид ги представи своите програми за бесплатни курсеви по кинески јазик и култура, како и начините како истите да им станат достапни на сите заинтересирани. Институтот го презентира планот за отварање Центар за изучување на кинески јазик и култура во простории на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле. Можностите за бесплатно изучување на кинески јазик и курсеви по традиционални кинески вештини денеска беа презентирани во Охрид од страна на Институтот Конфуци при УКИМ Скопје. Институтот го представи и планот за отворање Центар за изучување на кинески јазик и култура во простории на Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле. For our institute, the first mission is that provide the Chinese courses for Macedonia. Како институт, нашата главна мисија е да овозможиме курсеви на кинески јазик за граѓаните на Македонија. Курсевите се реализираат и во живо и онлайн и истите се бесплатни. Возрастната рамка е голема. Нашите ученици може да бидат на возраст од 5 до 65 години. Курсевите се добра можност за локалното население кое сака да учи кинески јазик и да научи нешто повеќе за кинеската култура.
Нашиот план е да воспоставиме центар за изучување на кинескиот јазик тука во Охрид во соработка со Универзитетот Свети Апостол Павле, кој ќе ни обезбеди просторни услови. Охрид е многу убав град, сум го посетил многу пати за време на мојот 8-годишен престој во Македонија и ни представува посебна чест што сме тука и што ќе започнеме со реализација на програмата и курсевите. На презентацијата на бесплатните програми кои ги нуди институтот присуствуваа основци, средношколци, студенти, представници на образовни и културни институции од градот и заинтересирани граѓани. Студентите на овие курсеви гледаат како на уште една можност за свое лично и академско надоградување. Од секогаш имам интерес за кинеската култура, од многу филмови и онлайн, и мислам дека е многу добра прилика да се проучи јазикот. Ова е многу добра прилика и не треба да се пропушти. И едва чекам да започнем со часови. И ме интересира многу што ќе дознам денеска. Бидејќи имам интерес за нивната култура и за можеби за некоја посета во иднина. Јазикот е специфичен, е поразличен од другите и би бил многу интересен да се научи барем основата. И сакам во мојата кариера понатаму да имам некоја поврзано. За нас би било убаво да имаме можност да ја запознаеме кинеската култура и да имаме можност да соработуваме со кинеските институции што веќе имат интерес по нашиот универзитет, така да би било добро за нас и за сите студенти да имаме можност да студираме во Кина или да имаме студентска размена. Секоја година Институтот Конфуција организира надпревар за ученици од основните и средните училишта, како и за студенти. Првонаградените добиваат можност да отпатуваат во Кина и таму да се надпреваруваат со учесници од целиот свет. За средношколците и студентите има и дополнителна можност да добијат стипендија за изучување на кинески јазик во траење од 1 семестар во Кина. Преку своето работење, институтот активно придонесува и кон унапредување на меѓукултурниот диалог, културната размена и продлабочување на соработката помеѓу Македонија и Народна република Кина. Not only provide Chinese courses for the students, we can also provide Покрај курсеви за изучување на кинески јазик, исто така овозможуваме курсеви за кинеската култура и различни традиционални вештини, како на пример курсеви по калиграфија, изработки на декорации од хартија, кинески песни и танци, како и курсеви за тајчи. Тие курсеви се прекрасна можност за заинтересираните за кинеската култура. Нашиот фокус е на културната размена помеѓу народите на двете земји. Институтот Конфуција во Македонија е основан во 2013 година и досега има центри за изучување на кинески јазик во Скопје, Битола, Прилеп, Ресен, Македонски Брод, Вевчани и други градови. Секоја година курсевите ги следат неколку стотици граѓани и во живо и онлайн. Во моментов јазикот го изучуваат 500 ученици. Општина Охрид во 2023 година со институтот потпиша меморандум за соработка за изучување на кинескиот јазик, литература и култура за ученици вработени во општинските училишта, како и организирање на културни настани, семинари и работилници. Ехото на Охрид 3D мапинг музичко-сценско шоу во дворот на гимназијата Свети Климент Охридски. Дворот на гимназијата Свети Климент Охридски вечерва од 18 до 22 часот ќе биде жива сцена на која ќе се случува аудиовизуелно шоу од светлина, звук и архитектура. На фасадата на гимназијата ќе бидат прикажани оригинални 3D секвенци со динамичен ритам и прецизен мапинг, создавајќи современо искуство за сите возрасти. Сценариото и режијата се на Илија Пиперковски, а автори на видеоанимациите и 3D мапинг се Јовица Смилески и Милчо Узунов. Ова е приказ на чиста визуелно-музичка експресија која го слави моментот и просторот. Фасадата на гимназијата со нејзиниот историски неокласицистички стил символично представува платно на минатото кое се трансформира во портал кон иднината. Со помош на 2 професионални проектори од 30.000 лумени, зградата ќе се оживее
преку 3D мапинг, колоните ќе станат стебла на животот, прозорците ќе се претворат во портали кон звездите, а целата структура ќе пулсира во ритамот на музиката. Овде ја адаптираме таа приказна за локален контекст, поврзувајќи ја со богатата историја на Охрид како центар на просветителството и културата, и ова е начин да се поврзе историјата со иднината, поттикнувајќи размислување за нашето место во универзумот, велат авторите. Настанот е со поддршка од општина Охрид како музичко-сценски проект Ехото на Охрид од областа на културата и е предвиден за широка публика. Шоуто ќе се прикажува од 18 часот до 22 часот со репризи на секој час. Секоја проекција трае 45 минути, пошто следува 15 минутна пауза. Проекциите се закажани за 18, 19, 20, 21 часот, а последната завршува во 21 часот и 45 минути. Просторот останува отворен за публика до 22 часот. Подигнување на селектиран отпад од кантите за селекција на ден 26 декември во петок. Согласно календарот за 2025 година за подигнување отпад од пластика и хартија од кантите за селекција, јавното претпријатие Охридски комуналец ги подсетува своите корисници на услуги од улиците Железничка, Прилепска, Винковачка, Будва, Крали Марко и 8 март, дека на ден 26 декември во петок ќе врши подигнување на отпад од пластика, хартија и картон од кантите за селекција. Се молат граѓаните од наведените улици да го почитуваат календарот за подигнување селектиран отпад, посочуваат од претпријатието. СВР Охрид поднесе кривична пријава против 35 годишна жена од селото Понмолје, општина Дебрца, и против правно лице со седиште во истото село, поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело, злоупотреба на службена положба и овластување. Пријавената во својство на сопственик и управител на правното лице го пречекорила службеното властување на тој начин што во шумско-стопанската единица Врбијанска шума покрај одобрената извршила и бесправна сеча на огревно дабово и буково дрво. Со тоа пријавената нанела штета на јавното претпријатие Национални шуми, Шумско стопанство Галичица Охрид и се стекнало со против правна имотна корист од 142.170 денари. Тука е крајот на првото издание на Дневникот на ТВМ. Ви благодарам што бевте со нас. Пријатно!